Добро утро. Во нашата денешна рубрика посветена на жените, соговорничка ни е Елизабета Божиновска, програмска директорка од ХЕРА. Доколку имаме на линија да ја поздравиме. Добро утро, Елизабета. Добро утро, Александра. Ви благодарам што... Да? Ви благодарам за учеството во утрински брифинг, поттик да ве поканам денеска беше вашата реакција на ХЕРА, на коалицијата Маргини и на Хелсинскиот комитет за човекови права по повод делувањето на надлежните институции за случајот на родилката Илдис Вапиовска. Вие таму барате да се сите надлежни институции да постапуваат според своите надлежности и да се пронајде одговорноста за тоа што и се случи на ова пациентка. Но таму велите и нешто друго, а тоа е дека таа не е единствен случај и тоа всушност ме поттикна да ве поканам и да ве прашам дали имате сознание дека вакви работи се случувале и на други пациентки, и на други жени. Добро утро уште еднаш. Точно родовата платформа практично реагиравме и го следиме случајот од самиот почеток. Тоа е неформална мрежа која што е составена од 24 граѓански организации кои што работат на полето на унапредување на родовата еднаквост и секако здравството, пред се сексуалните и репродуктивните права на жената ни се дел од фокусот кој што исто така го следиме. Случајот со кој што практично беше запозната целата јавност е и случај кој што повторно беше повод да реагираме во делот на барање на итно разрешување на случајот, меѓутоа исто така побарување на одговорност и санкции за сите оние кои што биле вклучени во нудење на здравствена заштита, меѓутоа понатаму институциите кои што дополнително не реагираат на разрешување на конкретниот случај. Ние напоменавме дека ова не е изолиран случај, имајќи предвид и само е индиција дека практично треба да се доиспитаат, односно да се направи испитување на терен за да се види дали се уште постојат нелегални ординации каде што дел од гинеколозите оперираат или нудат здравствена заштита и истото да биде соодветно санкционирано од страна на самите институции. Она што исто сакам да го напоменам е дека нашиот повод беше изјавата на лекарската комора со која што се утврдили, се извести јавноста дека не е утврдена лекарска грешка и не е покренета никаква постапка, иако и од самиот здравствен инспекторат и од она што ги имаме како објави во јавноста, знаеме дека лекарот Асани, гинекологот кој што беше практично лекар на пациентката или родилката Вапиовска е поседувал или ординирал во нелегална ординација и тоа е доволен повод за лекарската комора да му ја одземе лиценцата и се разбира да веднаш му биде сопрена можноста да нуди здравствена дејност, се додека овој случај нема судска разресничка и се додека не се знае кои не се спроведат соодветни санкции. Она што исто така сметаме дека треба да биде направено и да се побара и одговорност од лекарската комора, од сите лица кои што биле дел од стручниот надзор, да се види зошто е постапено непрофесионално и зошто во конкретниот случај практично се штити здравствен работник кој што видетно поседувал нелегална ординација, кој што е забрането со закон и како што спомна веднаш треба да се сопира целата можноста истиот човек лекар да нуди и понатаму здравствена заштита од јавноста, секако тоа мора да го утврдат институциите. Ние се разбира дека почитуваме презумцијата на невиност, меѓутоа исто така проактивно институциите мора да реагираат и дека постоеле и други пациентки кои што кај истиот лекар пријавуваат непрофесионално работење, односно некакви случаи во кои што здравствената заштита имало или отсуство или несоодветно нудење. Елизабета, да ве прашам исто така, всушност, како што реков, вашата реакција ме поттикна бидејќи вие велите дека има сосема несоодветни акушерски услови и тука дури ги набројувате општините: Македонски Брод, Проби, Штип, Крушево, Радовиш, Демир Хисар, Кратово, Делчево, Штип, Крива Паланка, Ресен, каде што велите нема обезбедено доволно акушерски и гинеколошки услуги, а во 4 од нив дури нема ни гинеколог. Го знаеме и проблемот со општината Шуто Оризари.
Како да се разреши оваа ситуација? Факт е дека изминатите години се детектирани сериозни пречки во пристапот до услугите за здравствена заштита, особено во делот на репродуктивно здравје. Спомнавте недостаток на гинеколошки ординации во 10 општини и исто така се разбира дека и во руралните средини не постои опфат или пристапност до овие услуги. Меѓутоа, она што исто така факт е дека е направена веќе детална анализа, еден процес кој што е практично инициирано самиот граѓански сектор, понатаму се надобрза и меѓународните организации, клучните институции, пред се Фондот за здравствена заштита, Министерството за здравство и здравствената фела, значи сите здруженија на практично на самите здравствени работници, во кој што прво е направена детална анализа на тоа кои се пречките. Ова се дел од пречките, отсуството на гинеколози во различните региони, ординации, меѓутоа исто така и други пречки кои што се однесуваат во делот на маргинализираните заедници, незаконската наплата за услуги кои што и онака се бесплатни и останати пречки кои што во суштина може да се адресираат. Веќе државата има детални анализи, меѓутоа и направен план. 2017-18 се направени деталните анализи. Во 2018-19 е веќе изготвен моделот за реформата во примарното здравство, кој што започна практично токму од областа во примарното здравство кој што се однесува на репродуктивното здравје, односно реформата кај гинеколозите. Така што модалитетите вклучуваат реформа во различните сегменти, кои што на долг рок ќе ги адресира сите прашања, вклучително и прашањата кои што значат секаде во Република Македонија, таму каде што практично нема гинеколози, да се искористи капацитетот и практично на оние кои што се во секундарно, терцијарно здравство и други модалитети кои што ќе ни овозможат практично овој проблем да се надмине. Меѓутоа, она што е исто така важно е дека ова е долгорочен процес во кој што сите се вклучени и за нас е важно дека истиот како таков би требало да се забрза. Значи, иако ние да речеме имавме консензус за ваквата реформа и доста чекори се прават, факт е дека во Македонија последните неколку години има значаен пад, да речеме, на дојнечката смртност, сепак поради корона кризата. Да, тоа сакам да ве прашам. Сега пандемијата, всушност и овие реформи кои што се започнати некаде поскромно, некаде повеќе, практично се стопирани. Така е. Така е, и она на што сакаме да апелираме, еве го користиме овој случај, затоа што репродуктивното здравје е суштински важно во делот на здравствената заштита и за тука ниту една пандемија не смее да ни биде изговор како земја, имајќи предвид дека дел од институциите, системот е веќе поставен. Реформата која што е изготвена со партиципативен процес, во кој што беа вклучени сите, веќе постулатите се направени. Она што ни е важно, тука апелирам пред се до Фондот за здравствено осигурување, Министерството за здравство, без разлика на пандемијата, да се искористи оној целиот човечки капацитет, работната сила на сите луѓе кои што се дел од овие институции, се разбира тука се организациите на здравствената фела, во која што ние час поскоро треба да се забрза реформата и сите аспекти сегменти кои што се внатре планирани, како што се планирани со временска рамка, би требало да се имплементираат за час поскоро, да го видиме бенефитот и за нашите граѓани, затоа што навистина како реформа ова се случува практично после многу години и она што е суштинско во истата е дека постепено се започнува со стандардизација на квалитетот на услугите, нешто со кое што ќе се гарантира на сите клиенти, конкретно за жените сега зборуваме, и на здравствена заштита според соодветни протоколи, според индикатори кои што ќе морат да се мерат, може да се мерат и суштински ќе го зголемат квалитетот и пристапот кој што е многу важен за нас, меѓутоа и на долг рок навистина тоа би се одразило на здравјето на самите девојки и жени во иднина. Така да во секој случај нашиот апел е да не само да не се сопре, час поскоро да се забрзаат сите процеси и истите да ги видиме пред се преку донесувањето и постепено воведување на овие протоколи на примерно ниво, понатаму истото да се
продолжи и на секундарно и терцијерно ниво, меѓутоа и сите останати сегменти кои што се суштински, како што се начинот на плаќање, како што е делот со електронската евиденција, и многу сегменти кои што ќе значат задоволство на клиентите, на жените од една страна, што е многу важно, меѓутоа и задоволство на самите здравствени работници кои што ќе бидат мотивирани и според стандарди испорачуваат соодветни услуги кои што ќе може блиску да се следат и се разбира да се преземаат мерки доколку истите не се почитуваат. Елизабета, кажавте многу препораки, убава слика една како би требало да течат работите и овие реформи во здравството, особено кога се работи за женското и за репродуктивното здравје. Но ќе видиме што ќе се случува, ќе следиме. Јас многу ви благодарам што бевте соговорничка во денешниот утрински брифинг и се слушаме наскоро повторно.